Откако во јавноста излезе информацијата дека Антикорупциската комисија пронашла неправилности при вработување на синот на Мира Стојчевска, реагира и од АД Елем. Тие преку писмено соопштение велат дека работникот Виктор Стојчевски ги исполнува условите за вработување. Додека таков заклучок не произлезе, компанијата не може да одговори на прашањата за пропусти без да биде утврден пропуст. Документацијата што АД Елем ја достави до комисијата покажува дека наведениот кандидат ги исполнувал условите предвидени во конкурсот. За местото инженер за нови технологии, приправник се бара високо образование, седми степен од техничките факултети, за кое приправничкото место работен стаж не се побарува. Огласот за вработување претходно бил објавен во весниците Вечер и Коха, а според државната Елем, имало само тројца кандидати за вработување. Од АД Елем велат дека се водат по Законот за работни односи и дека не бил вршен никаков притисок по однос на конкурсот за ова работно место. Од антикорупциската пак најавија дека наскоро ќе излезат со детални заклучоци по однос на сите вработувања кои во изминатиов период ја брнуваа јавноста.